Денес оставивме 1071 каранфил во знак на почит кон 1071 починат од корона, кои не се само бројка, туку луѓе, човечки судбини кои одат на нечистата совест на Зоран Заев и на најнеспособниот министер за здравство Венко Филипче. Бараме оставка од Венко Филипче веднаш и сега. Зоран Заев и Венко Филипче се главните виновници затоа што сега пандемијата урива рекорди. Затоа што сега болниците се полни и затоа што денес имаме 1071 починат од корона. Филипче и Заев претставуваат закана за здравјето на граѓаните. Тие 1071 починат не се само гола статистика, не се бројка. Тие 1071 се семејства завиени во црно. 1071 семејство завиени во црно. 1071 судбина. Тоа се нечии родители, деца, браќа и сестри. Тие се луѓе од кои голем број можеби денес ќе беа меѓу нас, доколку Филипче не беше толку неспособен и ги послушаше советите на ВМРО-ДПМНЕ уште на почеток на пандемијата. Но наместо разум Филипче покажа ароганција и надменост и сето тоа, за жал, на штета на граѓаните. Системот е трувал. За тестирање се чека и по неколку денови, а исто толку и за добивање на резултати. Додека пациентот да добие дијагноза, тој е веќе во напредна фаза на болеста, а неговото здравје е сериозно загрозено. Овие 1071 починат се и заради пренатрупаното здравство, немање место во болниците. Филипче имаше цело лето да ги опреми овие капацитети и да ги оспособи за да може денеска да бидат сместени луѓе, да не шетаат од болница во болница или да бидат останувани дома. Сега имаме криза и хаос, а жртва се граѓаните. Ова е најголемата трагедија која се случи на Македонија по Втората светска војна. Македонија немала толку број на починати од ниту една болест, од ниту било каков друг единечен фактор од Втората светска војна па се до денес. Ова е трагедија на нашата генерација за која што е виновен Венко Филипче и Зоран Заев. Филипче, собери храброст и донеси вистинска одлука. Направи го вистинскиот чекор. Имаш 1071 причина да си поднесеш оставка. Направи го тоа сега. Спаси ја Македонија од нови жртви. Благодарам.